тебе, доктор Марина Пешевска, со неа разговараме за габичните инфекции на ногти во лето. Кои се најчестите проблеми со ногтите со кои се среќавате вие во секојдневната пракса? Иако на ногтите не им се придава некое големо значење, бидејќи луѓето повеќе проблемите со ногтите ги сметаат како естетски, отколку како здравствен, па сега во лето имаме поголем наплив на пациенти, бидејќи баш затоа зашто е лето, посебно кога станува збор за ногтите на нозете, луѓето одат боси на плажа, па тоа се гледа доколку има некоја промена. Меѓутоа, сепак, инциденцијата е висока. Луѓето се посвесни дека тоа е и здравствен проблем со тек на време, па се јавуваат на лекар. Промените на ногтите може да бидат предизвикани од бактериски, габични инфекции или пак да бидат одраз на некоја друго заболување, како што се кардиоваскуларни, бубрежни или црнодробни заболувања. Меѓутоа, сепак, може би 50% од сите заболувања на ногтите отпаѓаат на габичните инфекции. Таа рековте дека е најчеста габичната инфекција. Ке можете ли да ни ги објасните причините, зошто се појавува? Причините може да бидат најразлични видови на габи. Најголемата група се дерматофитите. Тоа се микроорганизми кои што живеат во површинскиот рожестиот слој на ногтите и се хранат со кератинот, кој всушност е структурен протеин на ногтите. Така ги деструираат, односно ги уништуваат ногтите. Потоа, значи, доаѓаат на второ место не дерматофитите, тоа се една друга група, и квасниците, како што е познато за кандида. Меѓутоа, за да овие микроорганизми предизвикаат, прекомерно се размножат и за да предизвикаат болест на ногтот, потребни се и некои други ризик фактори, како што се постојано механичко оштетување на ногтите при работа, работа со вода, потоа, кога станува збор за ногтите на нозете, тука се тесните обувки, исто така, таа постојана хронична травма на ногтите, зголемено потење и така натаму. Исто така, и постојат и луѓе кои што се предиспонирани да полесно да добиваат габични инфекции, тоа се имунокомпромираните луѓе, ајде ке ги кажам и тие, поради намалениот имунитет ке нив полесно се накалемуваат габичните инфекции. Како и луѓето кои имаат други коморбидитети или други болести, како што се диабетичарите, кај нив има нарушена периферна циркулација, ногтите послабо се исхрануваат и на такви ногти исто така полесно се накалемуваат овие габични инфекции. Како се пренесува габичната инфекција? Кои се, условно кажано, опасните места каде што можеме да ја добиеме оваа инфекција на ногтите? Пренесувањето, бидејќи станува збор за инфективно заболување, може да се пренесе преку заедничко користење на прибор за сечење на ногти, пешкери и други предмети за лична употреба. Потоа, условно кажано, опасни места може да бидат јавните базени, просторот околу нив, заеднички туш, кабини и така натаму, каде што луѓето одат боси. Меѓутоа, сепак, за да настане болест, покрај ова треба да постои некој ризик фактор, односно да се создаде средина во која што се размножуваат габите, тоа е топла и влажна, односно затворени обувки, зголемено потење или пак повреда на ногтот, значи некој плюс тригер фактор за да настане заболувањето. Самиот контакт со инфективниот агенс не е доволна причина за да настане болест. Кои се знаците по кои може да препознаеме дали имаме габична инфекција и како таа се манифестира? Ногтите најчесто, тоест прво, ја менуваат својата боја од розеви и проведни, какво што изгледаат здрави, нормални ногти, може да станат млечно-бели, заматени, жолтеникави, доколку се помешат со габична инфекција, значи може да станат и зеленикави, кафеави, значи менуваат најразлични бои. Потоа може да се промени структурата на ногтот, ноктот од тенок станува за дебелен, крут, серони, има многу непријатна миризба, може да се дели во слоеви, значи комплетно, како напредува болеста, така се менува и ноктот. Затоа е многу важно, уште на првите промени што ќе се забележат кај ноктот, да се пријави тоа за да се отпочне лекувањето и таков нокт многу полесно се лекува, отколку овие понапреднатите фази. Има ли одредени луѓе кои се предиспонирани за оваа инфекција? Некои кои се занимаваат со одредени професии, да речеме?
Така, па веќе спомнав дека тесните чевли, долгото поминување во една иста обувка, зголеменото потење, тука би ги навела спортистите. Значи, кај нив имаме зголемено потење, долго време поминување во обувки, а потоа луѓето кои што се професионални војници. Они исто така поминуваат голем дел од денот во чизми. Имаме тој фактор на зголемено потење, топла и влажна средина. А потоа луѓе кои што постојано работат со вода, бармени, луѓе во кујна, значи каде што се постојано рацете потопени во вода, има плюс повреди и така натаму. Кои се современите методи за третман на габичната инфекција и кои се предностите на тие современи методи во однос на конвенционалните? Ако до пред некое време за третман на габични инфекции се користа исклучиво орални, односно системски антимикотици, кои што знаат да дадат многу негативни ефекти по целиот организам, најмногу по црниот дроб, односно се хепатотоксични, во поново време се повеќе се преминува кон локалниот пристап на третман на овие инфекции. Ние во нашата клиника исклучиво ги третираме овие состојби локално, односно самиот третман зависи од состојбата во која се наоѓа ноктот. Значи, доколку е почетна фаза, значи веднаш преминуваме на терапија, односно локални производи кои што се нанесуваат на ноктот. Доколку ноктот е задебелен, правиме претходна подготовка на тој нокт, односно хемиска, механичка абразија, оној дел што е хиперкератинизиран, односно задебелен, го отстрануваме, за да потоа тој нокт полесно се третира. И најнов пристап е ласерскиот третман на онихомикозите. Можете да ни кажете нешто повеќе за ласерскиот третман, на кој начин делува тој, дали е тоа хирурски пристап во ликувањето? Не, значи ова е сосема безбеден нехирурски пристап. Механизмот на дејство на новите ласери, кои што се блиску до инфрацрвениот спектрум, се темели на осетливоста на габите на топлинска енергија. Или наједноставно кажано, овие ласери ја загреваат нокната плоча до степен кој е фунгициден, односно ги уништува габите, а при тоа зракот, значи на ласерот е пулсен наместо континуиран како што беше до пред некое време, при што се овозможува во исто време загревање на нокната плоча и ладење, и она колатерално штетување на околното ткиво е минимално. Се лекува ли габичната инфекција еднаш за секогаш или се враќа? Се лекува, да. Меѓутоа, многу често, значи се лекува и се лекува многу долго. Посебно, значи, ако е напредна стадиум, значи може кај ноктите на нозете ова лекување да трае и до година ден. Бидејќи ноктите растат многу бавно. Еве, например, ќе ви кажам, ноктите на палците на нозете растат 1 милиметар месечно кога се здрави. Ако се болни, можат воопшто да не раст. Сега, значи, третманот трае додека не израсне здрав нокт. Значи, тоа може да биде и година дена. Е, сега, проблемот е што многу често има рецидиви. Затоа многу е важна превенцијата и по излекувањето. Значи, важно е да се избегнува колку е тоа можно. Значи, трауми на ноктите, значи, хронични, да се носат удобни обувки, односно обувки изработени од природни материјали кои што ќе овозможат на ногата да се вентилира, односно да дише, да се избегнува синтетски чорапи, значи да се носат памучни кои што апсорбираат влагата, да се користи талк доколку има зголемено потење, да се менуваат редовно чорапи и така натаму. Благодарам на гостувањето, доктор Пешевска. Благодарам на поканата.